Антонија Гиговска не одамна застана пред нашиот објектив за да ни раскаже како започнала љубовта со Иван Јованов. Од тој период па наваму, Иван и официјално е најважниот лик во незиниот живот. Едноставно тој го украде незиното срце. Денес важат за еден од омилените парови на македонската сцена. А колку научили еден за друг низ овие неколку години, проверивме со тест. Секој тргна во различен правец, за да одговори на исти прашања. Ние стандардно тргнавме со број на чевли. Антонија 36, ја 45. Он носи 45-ка, јас носам 38-ца. Во колку часот се родени? Тоа ја ни за мене, не знам, не за Антонија. Јас мислам дека сум негде у 2:15. Антонија мислам дека беше попладне негде. Не сум сигурен. 12:05 на вечер. А Иван е... дали... 12:30 са бајле или 12:15 са бајле. Омилена боја. Моја црвена, на Антонија плава, вајда. Мислам дека ми е тиркизна, така. Така мислам дека ми е тиркизна. Во последно време многу сакам бела, а на Иван му е црвена, ради тоа што набива за Рома и црвена мембрена боја. Умилен спорт. Мене фудбал, на Антонија ракомет. Мене ми е одбојка, него му е фудбал и ракомет. Умилен филм. Па на Антонија мислам дека Титаник. Мислам дека. Мене Гладиатор. По последно, сега гледав последно еден со Леонардо Ди Каприо. Не можам да се сетам како се викаше, ама дефинитивно ми е тој сега еден од помилените, инако претходен беше Титаник. А него, па се што е акција. Првиот филм кој што го гледале заедно. Леле, у таа фаза сме цело време филмови гледаме некои акции опасни. Прв филм што гледавме заедно. Леле, многу филмови ја ми изгледано, са ова лошо прашање. Знам дека беше некоја акција, беше постар филмот. Антонија што го немаше гледано, ја сугерирав да го гледаме, ама нема да ми текне. Не се сеќавам. Без кои три работи не излегуваат од дома? Навчаник, телефон, јакна, не толку јакна, шо да ставам трето? Навчаник, телефон и валја клучеви од кола. Антонија, она најчесто заборава работи дома, па после ги бараме кај се, кај ги изгубила. Она најчесто зима со неа телефон, тоа мора телефона да е, новчаник, не толку кеш париво, неа секогаш различно, нема шанси да потврдам дека секогаш зима три исти работи. Телефон, клучеви од дома и пари. А Иван исто новчаник, телефон и клучеви од кола. Цовка која најчесто ја користат. Се, ово не знам, треба вулгарно да... У моментов ми е... имам едни многу блиски пријатели од Штип. И тоа е нивна псовка која моментално најчесто ја користиме и е... Ја не пцујам. А ни он не пцуја. Колку следбеници имаат на Инстаграм? Па јас имам, мислам, нека 12.900, а Антонија има 92.3. Он мислам дека има 13.5 или 12.5, 12.7, така нешто. Уфа, јас имам 89 и нешто или 80, не, 88.9, точно. Умилен град? Рим. Па Рим. Умилен музичар? Јас слушам секако вид на музика. На Антонија ваѓа е лесно, Били Айлиш, мислам дека се уште е топов да топ. А за мене не можам да издвојам. Ги слушам сите, нека биде моментално Дженан Ланчаревич, го слушам цело време, нека биде Джена. Мена ми е Били Айлиш, а на него мислам дека му е Снежана Джуриш. Омилено парче од гардеробирот. Па добро, јас сум цел живот у маички,
Антонија, штикли не, панталони не, сукни не, дуксер, 100%, дуксер мислам дека. Се што е нешто оверсайз, нешто многу поголемо од мене. А Иван, мајца обична, пократки. Валентин или пак Трифун? Какви Валентин? Трифун си е Трифун, светец на место. Па и да не кажам ни едното и другото, пошто не си даваме поклони еден на друг. Ама и да нека биде свети Трифун. Што најмногу мразат кај спротивниот пол? Најмногу што мразам? Глумење, прајање нешто што не е. Антонија што најмногу мрази. Вајле најмногу мрази, пошто сме слични, и она сигурно мрзи глумење, ама што знам, најверојатно агресија некој да, нешто тако. Каснење. Јас најмногу мразам кај мажите нивната гордост. Што најчесто знае да ги изнервира? Најчесто глумата, мислам дека и мене и на Антонија. Некој кога се прави нешто што не е, или према нас кога се понаша различно, дали сме излезени со некој предпоставен или со блиски луѓе, и ти не знаеш дека сме двајцата отворени како тип на луѓе, мислам дека најчесто тоа. Значи, глумењето на човекот дека е нешто што не е. Ние сме секогаш своји, и за Антонија има многу поинаков став луѓето. На почетокот како ти со Антонија, она никој не ја познава Антонија доволно, а сите зборат за неа како да е арогантна, да оди оде некаде да се слика со фанови, слично тоа не е така. Неправда. И кога некој лаже, а него и да го изнервира нешто, многу често знае да многу ретко знае да го покаже тоа. Обично не се нервира. Може да се изнервира сега во сообраќај откако положивме, може да се нервира во сообраќај, меѓутоа многу ретко се нервира и знае, многу ретко знае да избегне и избегнува караници, не сака да се кара. Омилена детска игра. Па моја, јас ги имам играно сите, Антонија сум сигурен дека не. Ние игравме фудбал секој ден, тоа е машка класика. Антонија, што знам, ластик, плочка, нешто тако, ако играле у нивно време, не знам. Милена детска игра, па негова е сигурно нешто поврзано со фудбал, дали серва, такво нешто. А јас, може, граница. И по овие неколку години заедно не се за подценување. Не дека се познаваат совршено добро, ама најверојатно сите секојдневно учиме по нешто ново за другиот. Еве ќе им ставиме 4+, но ќе им кажеме и браво.